задушени бизниси, пазари во слободен пат, милиони луѓе кои остануваат без работа. Ова е само почетокот на економската криза од коронавирусот, дополнителна криза која следува како резултат на пандемијата. It has an economic impact that will bring a recession that probably has no parallel in the recent past. Додека здравствената криза зема полн замав, земите и меѓународните тела употребуваат широко распространети стратегии со цел да ги ублажат најтешките резултати. Во САД, Хонг Конг, Канада и на друго место, некои владини фондови одат директно во рацете на јавноста. Еднократните или повеќе кратните исплати на поединци имаат за цел да им помогнат на семействата да ги задоволат нивните непосредни потреби и да има возможност олеснување на деловните активности, иако некои економисти предупредуваат дека ќе има намалено трошење за време на целосната изолација. Во Индија директната помош е уште посуштинска, со цел да ги заштити милиони луѓе од глад. We are looking at both cash transfer as one set of measures and another set of measures will be food security related. We do not want anyone to remain hungry. So we will be giving enough to take care of their food. Владините стимулативни планови исто така се наменети за најпогодените бизниси и представуваат комбинација од заеми, надоместок за трошоците на плати и даночни олеснувања. Италија, земјата која е најтешко погодена од кризата со коронавирусот во Европа, го одобри итниот пакет мерки пред неколку денови. Diamo liquidità immediata per 400 miliardi di euro alle nostre imprese, che siano piccole, medie, grandi. Голем број на земји од ЕУ го повикаа блокот да издаде заеднички корона обврзници за помош во финансирањето на напорите за олеснување на кризата, но без успех. Но водачите на Унијата се согласија на пакетот што ќе им помогне на работниците да бидат вработени во непосреден рок, или околу 2,9 илјади милиарди долари, наменети за одговор на кризи. We are introducing a new proposal to kind of preserve the vibrant heart of the European economy, and this is its skilled workforce. The Commission will provide loans to those member states that need them to strengthen their short-time work schemes. Централните банки во многу земји ја олабавуваат нивната монетарна политика за да ги направат кредитите поевтини. САД, Велика Британија, Јужна Кореја и неколку други земји ги намалија каматните стапки со цел да ја зајакнат економската активност. На некои бизниси им е возможено да задоцнат со плаќањата на даноците, а некои земји ги замрзнаа плаќањата на хипотеките. И Меѓународниот монетарен фонд, нарекуван и како последен заемодавател, вели дека има на располагање 1.000 милиарди долари. We at the IMF are mobilizing strongly, working together with the World Bank and other international financial institutions, bringing the world together to provide protection against this crisis. We have $1 trillion war chest, and we are determined to use as much as necessary in that protecting the economy from the scarring of this crisis. Пандемијата на коронавирусот најверојатно ќе има потреси на економијата со месеци или години. Преземените чекори сега имаат потенцијал да ги ублажат најострите резултати.